Моника Зајкова, пратеничка во Македонскиот парламент и председателка на ЛДП, од неодамна стапивте на функцијата председателка. Млад, свеж кадар, свежина на партијата. Свесно влеговте во овој предизвик. Велам свесно, затоа што во политичките кулуари, помеѓу оние кои што ги познаваат политичките состојби, постојат коментари дека ете ветераните, оние кои што ги познаваат состојбите, тешко се изложуваат на такви функции, да речеме, водечки функции во едно вакво време, не време, во еден политички хаос кој што владе во државата. Добар ден и ви благодарам на поканата. Да, свесно влегов во политичкиот предизвик. Се некои ќе кажат време, не време, меѓутоа не може сите да стоиме на страна и да ги гледаме работите од страна. Значи треба да влеземе во системот и да ги менуваме работите, односно да го поправаме она што не чини или да го пофалиме она што е добро и да го продолжуваме и надградуваме. Доколку ги видовте последните анкети, може да видиме дека во општеството владе огромна рамнодушност кон политиката и кон политичарите, зашто сите имаме одговорност. Затоа што народот е граѓанин, од обичниот граѓанин е уморен веќе од сите така, ветувања, од се што се случува. Така, разочарани и се чувствуваат изневерени. И мислам дека како партија која што долго екзистира на политичката сцена, имаме еднаква одговорност да го оправдаме нашето постоење кон граѓаните со конкретни мерки и политики и да помогнеме да општеството излезе од таа апатија. Знаете, кога сте млади, имате поголем ентузијазам, повеќе енергија. Храброста да стои пред вас, а како велат, нели она поговорка, пред младите и днината останува. Храброста, така? Но и одговорноста е огромна пред граѓаните и пред државата. Теретот кој што треба да го преземете е голем, сигурно сте свесни, рековте, свесно влеговте во политика. Така. Так. Свесна сум дека имаме огромна одговорност. Предизвикот е многу голем. Меѓутоа, со посветеност и работа, мислам дека нема ништо што не може да се направи. Вашиот предходник Горан Милевски си замине од позиција. Во едно предходно интервју реков, може би безгласно, рече од лични причини, меѓутоа, тој најдобро знае од какви причини, затоа што пак ќе речам, ќе се повикаме на оно што циркулира на социјалните мрежи кај обичниот граѓан, кај познавачите. Некои велат дека беше жртва на негирањето на францускиот предлог и она несрекна негова изјава околу францускиот предлог. Тука се разидувате, бидејќи, како што знам, вие сте поддржувач на францускиот предлог, дел сте од владата и сосема нормално очекувано е тоа така да биде. Други пак велат дека едноставно Милевски беше жртва на она афера која што отворија моите колеги новинари за вработувањето на негови роднини, на близки лица во оние швајцарски проекти. Меѓу другото, вие своевремено имате изјавено дека додека тој беше министер за локална самоуправа, дека министерот е тој кој што одлучува кои луѓе ќе работат на проектите. Е како тоа се случи, само луѓе, така речено, условно речено, само луѓе близки на Милевски да работат на тие проекти? Прво да разјасниме, Централниот одбор на ЛДП донесе одредени заклучоци, кои потоа заклучоци беа интегрирани во оние заклучоци кои ги усвоја пратениците во Собранието. А тоа е да се исцртаат црвените линии до каде може ова и било која следна власт да оди во преговорите со ЕУ. А тоа беа јазикот, идентитетот и културата. Личните причини не би ги коментирала, бидејќи како што кажавте, никој не навлекува и не сме лични. Да се навлегува, тоа е субјективно прашање. Точно е дека министерот одлучува кои луѓе ќе ги ангажира и на кој проект, меѓутоа според критериуми и според износ на надоместо кој што го гарантира донаторот. Јас не можам знаете, да како ќе ве прекинам оти кога ќе се спомне швајцарски проекти, швајцарска амбасада. Сепак првото што ќе ви падне на памет се добра сума на пари. Партијата никогаш не се мешала во однос на тоа кој ќе биде избран, затоа што сме тргали од максимата дека нели секој има право на работа и согласно своите стручни квалификации треба да биде избран на соодветна позиција. Затоа прашањето зошто токму овие луѓе, веројатно затоа што имале квалификации кои што се побарале од страна на донаторот. Јас она што можам да го кажам е дека додека бев шеф на кабинет во тоа министерство,
проектите кои што се реализира од страна на Швајцарската амбасада беа успешно реализирани, со што потврди и ревизорскиот извештај, и донаторот и слично. А за тоа зашто се токму овие луѓе, може би прашањето треба да го адресирате до тогашниот министер кој што одлучил. Дали истите понатаму ќе останат е избор на актуелниот министер, и јас сметам дека секој кој што има стручни квалификации, образование, кој што е квалитетен и ја работи работата соодветно на она што се бара од него, дека заслужува да има работа. Дали имате информација дали во ново подпишаниот договор, пак ќе речам за 7 проекти кои што минатата недела мислам дека беше подпишан од сега актуелниот министер за локална самоуправа, ќе работат пак истите луѓе, да речеме? Тоа е такви... оној договор за проекти за развој на плански региони со Швајцарската амбасада. Немам такви информации, бидејќи, како што кажав, ако сакаме да ги менуваме работите, треба да дадеме личен пример, и како председателка на партијата, воопшто не се мешам во работата на министерствата или луѓето кои што се избрани во извршната власт да ги водат функциите кои што им се доверени. Во какви релации сте сега со Милевски? Всушност, каде е тој? Бидејќи имаше информации дека наводно се подготвува за некоја амбасадорска функција. Сега ќе направам мала дигресија. Утро баш прочитав Димовски, меѓународниот фактор, европските дипломати предлагале, ова е значи само наслов што го прочитав, не знам колку е веродостојно, дека европските дипломати предлагале на владата да го повлечат Димовски од оној предлог за амбасадор во Франција, да не го подготвувате Милевски за амбасадор во Франција. Не, Милевски не го подготвуваме за амбасадор во Франција. Да, ќе го продолжи својот ангажман во дипломатските води. Меѓутоа, кога ќе има официјално каде и како, тогаш ќе дадеме и известување до медиумите. Тој е тука, член на Централниот одбор на партијата, бидејќи други органи на партијата не се ни избрани се уште. И се надавам дека со својот искуство кој што го црпи од 2 мандати председател, ќе помага во натамошната активности на ЛДП. Ќе речам дека дојдовте во врвот на ЛДП како прва жена, ми се чини, председател на партијата. Тоа е успех, барем кога станува збор за равноправното учество на жените во политиката. Мислам дека е една од либерална партија е, така, се стреми кон да тоа. Има жена за лидер. Така. Ова е почеток на нови иницијативи, ова е почеток на внесување свежина во партијата, пак ќе се повторам, наспроти, она време кога партијата, да речеме, падна на едно ниво партија-човек. Ова е време на издигнување на партијата од пепелот? Па, ако ја видиме целата политичка атмосфера, и пак ќе се вратам, целата рамнодушност кон политиката, колку и да кажеме дека да е загрижувачки, за трета опција може би голема предност. Предност, така. Колку ќе покажеме и колку добар бак имаат во нас граѓаните, сега зависи лично од нас. Јас најави внесување на нова енергија, на нови иницијативи, не популистичка политика, но конкретни мерки кои што треба да го подобрат секојдневието на секој човек, затоа што сепак либерализмот е она идеологија која што е најблиску до индивидуата, и секој човек може да се поистоветува со одредена либерална мерка која што ние промовираме. Но и поголема медиумска присутност и визибилност на ЛДП, и слоганот неслучајно беше обединето храбро и гласно, да бидеме похрабри и погласни во политиките кои што ги промовираме. Затоа што ние, да, видовме една поинаква слика, гледаме враќање на луѓе кои што биле либерали, но биле пасивни во изминатиот период. Ги враќате ветераните, така, повторно во редовите, и да бидеме похрабри и погласни во политиката. Тие ќе ве подржат со нивни идеи, тие и нивното искуство ќе дојде во преден план, а вие ќе истапите напред со вашето дејствување директно на терен. Од председателот се очекува, нели, да влече да влече напред кормилот. Тоа се нови мерки, дел од нив се биле и во некои наши програми, меѓутоа за жал не биле изминативе 15-20 години реализирани, а кои што се уште се атрактивни. Мислам дека сега е најпогодно време да покажеме кон граѓаните дека сме тука и постоиме за нив и пред се за нивните интереси,
и да ги менуваме нештата. Како се доведе ЛДП до тоа да, како што реков предходно, да падне, да речеме, во изминатиот период на партија Човек, затоа што едно време многу добро котиравте на политичката сцена од Гошев, Пенов, па до, ако сакате, Андов и така натаму. Добро, тука ЛДП беше долги години во опозиција. Ги знаат луѓето и кои што... ЛДП беше долги години во опозиција и тоа е еден... Ајде да кажам, проклесо што ги следи малите партии, кога не сте внатре во системот, немате доволно простор каде да промовирате вашата так. Политика. Едноставно, не се согласувавме со политиката која што се водеше во тоа време. Ние сме либерали, тогаш имаше сосема поинаков начин на владење. Сега, кога сме во системот, иако е тешко, бидејќи секогаш сте нели помали по број на членство и... Па и самиот систем дава некои системски пречки. Големите партии, јас често напоменувам, имаат аналитички центри. Ние таква можност немаме. Финансирањето на партиите знаеме како оди по број на избрани представници во парламентот и во советите. Самиот изборен модел е голем хендикеп за помалите партии, но треба да сме внатре во системот и да бидеме гласен коректив на она каде сметаме дека треба да е подобро. Јасно да укажеме каде состојбите не чинат и да си бидаме искрени, за да може да ги менуваме. Не може да се лажеме ако нешто не е добро, дека е добро, затоа што никогаш нема да го промениме ако веруваме дека е добро. И да бидаме поддржувачи на она што е исправна политика и што е политика во интерес на државата и граѓанината. Кратко може тука само да ни кажете блиц каде според вас моментално најмногу не чинат работите. Што е тоа што вас ви води очи и најмногу не ви чини? Координаторка на Клубот за младенски прашања и политики и актуелно изминатиот цел период се нели младенскиот стандард, студентскиот стандард. Добро, гледаме така. Дека образованието на вистина е една сфера која што има многу работа и правосудството. Тоа се едни области кои што, знаете како ви кажат, ако сакате да имате, да уништите една нација, уништите и го образованието. Ако сакате да има стагнација во една држава, треба да има уништен правосуден систем, бидејќи тоа е темелот на се она понатаму што се случува. И тука работите, гледаме дека може би се пробува да се направи исчекор, меѓутоа се уште како да стоиме заглавени во место и тука и граѓаните највеќе не замеруваат. Тука треба повеќе да работиме со конкретни иницијативи да покажеме и јасни резултати до граѓаните, но сепак ова се и области кои што бараат политичка волја и консензус. Не може некој да се обидува да прави реформи, друг да ги блокира реформите. И ние се уште живееме во едно општество кое што имаме ниска државничка свест и на погрешни политики може би ги промовираме нашите, односно сакаме да собереме политички поени. И тука е аномалијата. Ако сите се согласуваме и сите зборуваме јасно дека да, образованието треба да го корегираме, да, ни требаат реформи во правосудството, ајде заедно да седнаме и да покажаме повисока државничка свест и да ги реформираме овие области. Убаво е тоа кога така декларативно се кажува, се заложувате. Меѓутоа, практично на теренот работите одат многу тешко. Сега веќе ми го наметнувате прашањето. Уда тешко што системот е така креиран. Да. Затоа што ако системот бил на поинакви темели поставен, поинаку ќе се развивал. Ако е поставен на погрешни темели, колку и понатаму да пробувате да го крпите, ќе биде сепак закрпуван так. И правен. Но има можност меѓутоа, да се реформираме. Меѓутоа, вие сте играчите така. Во тој систем и предходно и сега. И морате нешто да направите за да се видат дела. Како еве сега ќе докажеме дека ќе оподобруваме образованието ако имаме толкави аномалии во еден учебник за пето одделение кој што да е нојве, за кој што да е нојве на големо се расправа и се, како да речам, се не е само јавноста, кај или нас, судството, повторно например, се враќаме на тоа. Еден Милков се чини, условно речено, како да е недопирлива личност, а ни доаѓаат американски тимови за да ни ја чистат корупцијата дома. Па да, ние повеќе веројатно веруваме во меѓународните фактори, отколку во она што го имаме дома на располагање како ресурс. Ние имаме многу квалитетни кадри кои што имаат визија и знаат како да ги подобрат нештата, но за жал не им се дава премногу простор во општеството.
Има начини како да се подобрува. Кажав, треба да постои политичка волја и консензус и не треба никој да се плаши од реформите, затоа што се стекнува слика дека самите политичари се плашат нешто да се реформира како да имаат нешто да сокријат. И мислам дека ама мојата генерација... Ама мислите дека нема што да сокријат? Пак ќе речам, еве, зошто тогаш доаѓаат американците? Јас можам лично за себе да зборувам, не да зборувам да има, за другите. Да има појака контрола и да не се случи тоа да има недопирливо во државата. А во државата, по се изгледа, ги има многу такви. Може да може се сложиме е... дека да, ние имаме... И не за джабе се стекнала сликата дека има недопирливи политички мокници, затоа што де факто постојат такви луѓе. Меѓутоа, мислам дека одговорноста на мојата генерација на политичари е токму ова. Ајде, може би предходните генерации влечеле некој предходен систем, си имаат своја наследство кое што им стои како товар, меѓутоа ние сме млади луѓе, кои што треба јасно и гласно да говорат за она што е добро и што не е добро и заедно да ги менуваме работата. Во правосудството со многу помали иницијативи, ние ќе ги промовираме во месец март здравија, кога одат работите по планот. Нашите либерални иницијативи и мерки, ние имаме Европски комесар за правда, со кој што сме во комуникација, и ќе дадеме конкретни чекори кои што може би наведом ќе изгледаат многу мали работи, но се клучни за да тргнат работите и да почнат да се подобруваат нештата. Има некаква најава во кој контекст тука ќе се действува конкретно во судството? Па тука ќе опфатиме дел од сите правосудни органи, од Законот за јавна обвинителска служба, Законот за јавни обвинители, судскиот совет, кој што никој не го допира, но и често напоменувам и тука ќе напоменам, секоја одговорност мора да имаме и презима. И ова што велите се случува во образованието. Ние како по дефолт само да напаѓаме е министерството криво. Јас ќе ви кажам дека кога го решававме проблемот, се префали... така, кога го решававме проблемот со матурантите, забележавме дека во бирото за развој на образование програмите не се ажурирани од 2011-2012 година. Можеби во меѓувреме тогаш укажавме, можеби во меѓувреме постапила. Меѓутоа мора да престанеме со она генерална слика, не чини судството, не чини обвинителството. Не, треба значи, се најде конкретната. И внатре во судството и во обвинителството и во секоја правосудна институција има луѓе кои што се квалитетни. Тие сигурно не би сакале да бидат генерално ставени под некој кој што ги затајува работите. Мора да детектираме веќе одговорноста и таа одговорност да биде санкционирана. Ова што кажувате, меѓутоа, да видиме како ќе се покаже на дело, велиме да покаже времето. Пак ја кажам, треба и политичка волја од страна на сите, затоа што ова се сектори кои што се многу важни. Вие за да имате едни инвестиции, развој во државата економски, луѓето барат правна сигурност. А правна сигурност значи неселективна правда, функционирање на правосудството и не толку често менување на правната легислатива. Затоа што гледам и што се случува во парламентот со постојаните законски измени, луѓето не чувствуваат правна сигурност да инвестираат во земја. Со постојаните законски измени се чини дека го збунивте народот, веќе и не се знае кои закони постојат, кои закони се избришани, кои се во најава. Може би дел од пратениците се збунати и веќе не знаат. И постои едно општо бунило. Значи, кога сме, ајде да го заокружиме ова со американскиот тим, како вие гледате на таа иницијатива од страна на, да речеме, американската амбасада? Нели е тоа малку деградирачки, омаловажувачки за држава каква што сме ние? Мала држава сме, а не знаеме да се средиме внатре. Јас ја поздравев иницијативата на американската амбасада за тимот на истражители. Гледаме дека ние имаме навистина квалитетни луѓе тука, но не им даваме простор. И може би треба одредена ваква работа да не се случи, да не освести кои не се слабостите. И зашто си дозволуваме секогаш некој друг да треба да ни каже почекайте, треба малца, треба инако да ги терате, да ги терате работите. Но ако самите не сме свесни, ваквите иницијативи са добри за да малку ја дигнаме рачната и да видиме каде ги движиме работите. А нема зашто да се плашиме, значи тие од истражители или од ако некој сака да разоткрие и корупција и злоупотреба на служба на положба, тоа што само така ќе може да луѓето почнат да ја враќаат довербата во институциите.
Убаво, ако кажавте, она нема зошто да се плаши, меѓутоа човек како вас, ако има чисто досие, нема зошто да се плаши, ама оние другите кои што може би се со полни џебови од предходните времиња и системи, сигурно имаат што да кажат и зошто да се плашат. Ама ова што го рековте, сигурно е дека во сите ресори, во државниот систем постојат луѓе кои што си ја знаат работата. Ама повторно политиката тука има замешано прсти, затоа што партиите се тие кои што како доаѓаат и си одат, така ги поставуваат или ги тргнуваат тие лица кои што не им одговараат и затоа се тие колатерална штета на политиката. Јас, кога бев шиф на кабинет во Министерството, бидејќи имав таква позиција да можам да работам со луѓето, сега од позиција на пратеник не зависи од мене, изборот на службата во Собранијето. Тоа може да го потврдат и луѓе во Министерството. Никогаш не е била значајна за мене политичката функција, туку квалитетот на луѓето и нивната способност да си ги извршат работните задачи. И ако сите така се однесуваме и го цениме квалитетот на луѓето, без разлика од која политичка провиненција доаѓаат, ние сме мала земја, секој со секого се познава, секој на некој начин е поврзан со некого. Така. Меѓутоа, менталитетот секој човек го треба самиот да го менува, не може никој да му сугерира. И барем за ЛДП и институциите каде што имаме луѓе од ЛДП, секогаш се водала сметка и за квалитетот и образованието на луѓето и никогаш никој не бил деградиран на основа на неговата политичка припадност. Бидејќи да деградирате некој заради политичка припадност, е исто така по законот и дискриминација, која што многу често ја забораваме. И кога ќе се спомне дискриминација, алудираме само на други некои работи дискриминирачки, а не ја забораваме, зборуваме за религиска, етничка, не знам, каква, но ја забораваме политичката. Так. Кога сме кај новите иницијативи и кај лицата кои што треба да ги опфати ЛДП во својот врв, дали ќе има некакви изненадувања со имиња? Централниот одбор сега е состав на, ајде, искуство и младост. Убого. Дефинирахме, значи, предходно, добро. Да. Веќе и тоа се усеќа, ние викендов имавме стратешко планирање со цел да ги детектираме состојби како што се случуваат во државата и каде може би ние највеќе можеме да дадеме импут и свој придонес. Извршниот одбор исто така ќе биде еден спој на искуство и на енергија, но и ќе има поголема застапеност на жените. Во централниот сега имаме околу 30%, јас по моите проценки мислам дека во извршно треба да има барем 40% жени, ако не и повеќе, затоа што кај нас никогаш не била како либерали важна бројката, односно процентот, но квалитетот на луѓето. Но гледам дека се уште влада оној стереотипот кај што повеќе се наметнуваат мажите, па треба да се даде. Да се даде простор и може да се очекува изненадување во имињата од извршниот одбор. Што значи тоа, ќе враќате нешто од старите кадри, како што најавте пред? Па не мора да значи само враќање, може да значи и сосема нови луѓе кои што од друг аспект и биле познати на јавноста, а некои помалку познати, но треба да им се даде шанс. Така. ЛДП, како што рековме, се партија со нови иницијативи, меѓутоа полни со различности, да речеме, проектот за една изборна единица, различни сте по идејата за даношни политики. Вие, колку што знам, сте застапници на идејата за рамен данок и тука сте се разминувате со вашиот партнер од владеачката коалиција, кој што е за еден друг вид на данок. Е, сега, тука ми е прашањето, дали вашите идеи кои што ги предлагате, ки ги предлагате во иднина, може да бидат реално слушнати, а уште подобро реално прифатени од партнерот? Па еве гледаме дека се слушнати. Кога одавме, аз тогаш бев подпредседател на партијата, на преговори за давањето поддршка на актуелната влада, ние ги вметнахме во програмата, бидејќи поважно беше тогаш програмскиот дел да се разговара. И едно од клучните барања беше токму рамниот данок. Гледаме дека се успеа во тоа. И дека, иако е социјал-демократска мерка прогресивниот данок, се процени дека рамниот данок е многу подобар во услови како што е сега системот финансиски или како се развива економијата.
И добро што може да се пофалиме со наша заложба. Викенд без дедаве е исто така заложба на Либерално-демократската партија. Уште години наназад професорот Шапурич активно има говорено на оваа тема. Субвенциониран студентски оброк. Ако ме слушнат ВМРО, ќе речат, не, тоа е наша идеја. Па, некак ги вратат, има барем сега е лесно записи, кој ја промовирал и како. Но на крајот од денот и не е так, важно кој ја промовирал, туку важно е да има реализација на истата. Можеме заеднички да застанеме за одредени идеи, так, тоа е так. За поздравување се што е добро за државата и за граѓанинот. Нема спорно да се надгласуваме кој и како. Субвенциониран студентски оброк е мерка која што кога бев председателка на ЛИДАМ ја промовиравме заедно со тогашниот министер без ресор Шапурич ја водавме во владата и накрат нашите пратеници во собранието ја доставија и беше консензуално изгласана. Гледаме дека и сега се работи више конечно после толку години, бидејќи е промовирана 2018-та, изгласана 2019-та, чинам, или 2020-та, нема ми замерите, пред распуштањето на минатото парламентарно мнозинство и сега конечно веќе идаме на изновување системско решение како оваа мерка да заживее и да си постои како и стипендиите што знаат дека им следат студентите, да знаат дека секоја година ќе добиваат студентски оброк. Сакаш ли некој да поентира на ваш грб со студентскиот оброк? Оние протести кои што тргнаа од студентите малку ги разнишаа, ми се чини, политичките структури, оти знаете како, кога студентите се креваат, тоа значи и нешто друго. Па дури имаше коментари да не во прашање некоја нова револуција. Не сакам да шпекулирам и за мене никогаш не било тоа. Ако некој сакал да поентира, нека му служи на чест, ако поентира на мерки кои што се однесуваат за доброто на секој студент. На секој студент, така. И тука пак ја се навратам, не е важно на крајот кој ќе ги собере поените, важно е студентите да имаат оброк. Важно е да имаат добри студентски услови, исто како и за данокот. Не е важно дали ќе каже ВМРО дека е нивна мерка, важно е стопанството да му одговара таа мерка и на граѓаните да им одговара и сите да поздравиме дека е добро и да функционира. Зашто не имаме ни за мерки законски предвидени се, но имаат реализација многу слаба. И тука е исто многу голем пропуст на системот. Јас кога ви кажам со законот за младинско учество, бидејќи тоа го работам. Ние имаме закон кој што е одличен и одлично поставен и треба да го разбуди младинското движење, меѓутоа гледаме дека реализацијата е многу слаба. И сега тука сакам многу да се заблагодарам на колегите од клубот, бидејќи ги надминавме партиските интереси, сите заедно тргнавме отворено да представиме зашто е таа имплементација слаба и на локално и на централно ниво и како можеме да ги подобруваме работите. Ке го сменили ЛДП политичкиот тренд, веќе знаете, насетувате, малите политички партии во државата се, условно речено, приврзаници, приврзоци, како сакате, некои велат сателити на големите политички партии и се, условно речено, нивни послушници или само ги гласат проектите кои што овие ќе ги донесат? Па, ќе се сменили конечно тој тренд? Тоа, затоа што ЛДП и преку својот министер, министерот Пенов е и во економскиот совет на владата, партиципира активно во креирање на сите економски мерки кои што ги носи владата за справување со кризата. Гледаме дека е активно вклучен во се она што значи ангажман за подобрување на делот во локалната самоуправа, односно соработката помеѓу централната и локалната власт. Ние во парламентот предлагаме одредени иницијативи и решенија, така да не сметам дека сме само слепи послушници. Може би системот ги прави малите партии да мораат да влезат во коалиција за да имаат простор како да ја презентираат својата програма, но тоа и зависи може би од секоја партија колку сака активно да се вклучи и да партиципира во овие мерки, закони, иницијативи кои што ќе ги спроведува една влада. Затоа што не може да ги гледаме, може би самите мали дел од малите партии наметнале дека се привезоци со она, нели често во јавноста, викаја, они се тука само да земат некоја кадрово решение. Так. Не, ние сме тука за да реализираме програмски политики во владата и да помогнеме на нашите коалициони партнери во таа реализација.
ЛДП тука ќе напоменам и на помага многу и во надворешната политика. Ние бевме иницијатори на она иницијатива за земјите од Западен Балкан да влезат во бесплатниот роуминг систем на Унијата. Видовме дека на самитот во Тирана се отпочна нешто, се намалија цените. Значи, два дена пред тој самит ние разговаравме со европските комесари во Брисел, кои што доаѓаат од АЛДЕ партијата, каде што сме членка. И до крајот на 2023 ќе инсистираме да има целосно укинување на цените за роаминг, односно да ги користим истите бенефити како секој европски граѓанин. На крајот од денот живееме на европскиот континент и не следат тие работи ако еве процесите за закочање се одвиваат побавно. Работиме на иницијатива исто така со нашите европски партнери за меѓусебно признавање на универзитетските дипломи. Тоа многу зависи од самата партија како сака да се наметне. Дали сака да е тука за да исполнува поединачни интереси. Кадровата политика, да, може би е важно да имате вие луѓе кои што ќе ја промовираат на позиции, кои што ќе ја промовираат повторно вашата идеологија и ќе промовираат програма и ќе треба да има конкретни резултати од таа програма. Но исто така и програмскиот дел и тоа што ќе оставиме како белег за државата и граѓаните, за мене е многу поважен од било кое кадрово решение. Спомнавте на надворешната политика, Европската Унија, Европската заедница, ние сме дел, меѓутоа никако да влеземе, а стремиме кон Европската Унија. И сега, опонентите ваши велат, треба се игра внимателно со меѓународната заедница, затоа што според некои, нивните политики почиваат на науцени. Сметате вие дека тоа е така? Па не може никој да ве оценува, кон вие се такви се, за жал, не може да не да сме слепи да кажеме дека не се користи правото на помокниот. Тоа секогаш било историски, така е сега. А меѓутоа треба и ние да си бидеме искрени, па колку и ние правиме внатре, некако сме цело време концентрирани на надворешната политика, а внатре како да се заборавиме дека треба да ги да си ги страдуваме, па да бидеме и ние малку помокни и посакуваниот партнер. Инаку и во Брисел јасно зборував дека Европската Унија треба да не доживува како партнер, а не како некој кој што го носи на својот грб, затоа што тоа е еден заеднички интерес да бидеме интегрирани. На крајот од денот и ние имаме одредена диаспора која го дава своите гласови за европските избори. И тоа е исто така вин-вин ситуација да. За Европската Унија. Ние сме земја која што е земјоделска земја, агрикултурна и такако во вакви услови кога гледаме дека се сочуваме со безбедносни предизвици во делот на храната и сегде можеме да Европската Унија може така, да ги... Затоа што Европската Унија пати од такви работи, има недостиг, еве се. Затоа треба да гледаме заедничкиот интерес кој е, а за жал такво е поднебјето на Балканот, си носи свои наследства од минатото. И побавно одат процесите и некој го користи правото на моќ да не држи се уште на страна. Инаку јас сум од онаа генерација, родена 91-ва година, која буквално порасна за сонот за Европската Унија. И мене ми е јасно зашто мојата генерација е највеќе од онаа генерација каде што расте евроскептицизмот. Не може да кажеме дека е така, дека се е совршено и самата Унија внатре а веќе треба да се менува и да одговара на глобалните предизвици и промени. Ама во таа Европска Унија, баш околу таа промена, некои ја застапуваат идејата дека кога е во прашање, да речеме, клучно тука Македонија, Европската Унија како да игра со политиката, она политика на морковот и стапот? Па не мислам дека некој цело време ја обесправува нашата држава. Сме, можеби, во делот на критериумите, свесни сме сите дека требаше да голтаме одредени кнедли за да исполниме еве и стратешка цел НАТО и голтаме кнедли да исполниме стратешка цел ЕУ, но треба и конечно веќе да се ослободиме од стегите, не да заборавиме што било. Секој народ треба да се почитува историјата, културата, идентитетот и се, но мора да гледа и малку напред и да направи одредени одстапки за да тргнат работите на подобро, зашто не може цело време да очекуваме дека со истите пракси од минатото ќе добиеме поинаква иднина. Тоа не може да се случи. Ако вие постојано правите едно нешто и гледате дека
исте резултатот, а постојано со истите методи ги користите. Значи, да, но откаде да бидеме сигурни дека ова нема да биде, да речеме сега, во конкретниот случај, уставните измени. Дека уставните измени нема да бидат последната отстапка која што ќе се бара од Македонија и дека Европската Унија, некоја земја, не само Бугарија, туку некоја земја, затоа што ние треба да влегуваме етапно од фаза во фаза, од скрининг во скрининг, дека нема да ни постават некое ново вето и дека дали имаше еден текст кој што го читав деновиве, не знам кој го имаше напишано, меѓутоа добар беше насловот, дали ние навистина знаеме да ги читаме знаците кои што ни ги поставува попатно Европската Унија? Па јас мислам дека сега треба да го искористиме моментот каде што и сите чинители во Европската Унија, кои што се и председателот на Европскиот совет и председателката на Европската комисија и на Европскиот парламент се позитивно расположени кон нас како земја. И треба да го искористиме овој момент на позитивност и ајде да преминаме последната пречка, што ќе значи приближување до европската интеграција. Ние скрининг процесот веќе го минуваме. Гледаме дека имаме малта на 45% согласеност со европската регулатива, а за понатаму дали ќе има блокади, тоа никој не може да ви го гарантира. Први во Европската унија во 2024 година ќе има избори. И не знаеме какви структури таму ќе доминираат во Европскиот парламент. Ние видовме, еве, тоа го напомена и председателот Пендаровски денеска во својот говор, дека земји кои што се внатре, како Бугарија и Романија, беа соочени со блокада за влез во Шенген. Тоа никој не може да ни гарантира, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да стоиме во место и да чекаме не знам какви гаранции. Треба да движиме напред и да се реформираме внатре, да се работиме на она што значи европеизирање внатре на државата, а надворешната политика да се оди паралелно. Да имате земји кои што толку имаат се економски силни, имаат добар правосуден систем, добар стандард, па кој што Европската Унија ги моли да влезат, а не влегуваат. Така. Уставните измени, колку тие можат да речеме да го нарушат, да го разнебитат, да ја разнебите државата доколку како такви бидат усвоени, а мора да бидат усвоени. Па не, ЛДП се изјасни дека ќе ги подржи уставните измени, затоа што кај нас е такав уставот правен, ние имаме најлиберален устав и во регионот, и во Европа. Сигурно знаете зошто ве прашувам, затоа што се уште постојат луѓе во државата кои што, кога велам разнебитување на државата, се уште постојат луѓе кои што сигурно сакаат да играат на етничката карта, кое што не е добро. Така. Не е добро никогаш да играме на етничката карта и разгорување на тие емоции, затоа што тоа е само поигрување со емоциите и на долг рок популизмот и таквата политика не носи на никому добро. Ќе останеме заглавени во минатото, во едно место и во минатото, а треба да се движиме напред, бидејќи гледаме дека сите околу нас се движат напред. И не треба да се користат уставните измени како прашање кое што повторно ќе го дели народот, а гледам дека натака оди реториката, затоа што никој сигурно не сака да предаде нешто каде што се родил, растал, бил воспитуван. Јас не сум помалку македонка и помалку патриот, си ја сакам земјата и плаќам тука даноци, сум решила тука да останам и да придонесувам, од некој кој што ќе кажува само популизам или ќе кажува празни флоскули кои што не се воопшто аргументирани. Ние имаме многу ниска државничка свест, едно е да имаме идеолошки разлики и да се расправаме за она што значи идеолошка разлика како еве данокот или дали треба дигитализација, во кои делови и што, но друго е да немаме државничка свест по кој пат ја трасираме државата. Така важни државнички прашања. Ако сите сега велиме стратешка цел ни е ЕУ и нема друга подобра опција, барем не во изминативе години не се појавила подобра опција, зошто го блокираме тој пат? Ајде сите заедно да седнеме да разговараме како заедно да го изодиме тој пат, бидејќи тоа сме го поставиле како стратешка цел на државата. И не може на има на стратешка цел на државата и како државата ќе движи, да повторно гледаме да направиме политички поен, да се поиграме со чувствата и со емоциите на луѓето, бидејќи секој го допира. Еве јас ќе кажам, моето семејство потекнува од Кукуш и мене ме допират некои прашања.
Но, ајде да видиме како заедно да го изудиме. Не може едните кои што цело време ги водат процесите напред и сакаат да државава мрдне од една мртва точка, да бидат предавниците, а некој да седи од страна, не превзима никаква одговорност, не предлага никакво поинакво решение и само критикува и игра со емоциите на луѓето и ги прави другите предавници. Не, за мене не е патриот тој што ќе седи на страна, току тој што во ваквите клучни времења ќе се вклучи и со свој придонес ќе даде да државата оди напред. И граѓаните да живеат подобро секојдневие или имаат подобар животен стандард. Сте за широка коалиција, токму таква каква што е најавена од поодамна. Не можам да кажам да е најавена, или таравари ќе влезе, ќе излезе, овој ќе влезе, ќе излезе. И што тоа ќе значи за вас? Дали тоа ќе ве потурне како партија уште повеќе во сенка на власт? Секој се наметнува сам во просторот и не може никој да го потурне ако е доволно гласен и видлив и ако граѓаните го препознаат. Ако граѓаните не ја препознаат, ние онака ќе останеме во сенка. Наше колку ќе се изградиме во периодов за да тие не препознаат. А кажав дека ЛДП, со ЛДП не е разговарано првен за проширување на коалицијата, но ние ќе дадеме поддршка на секоја коалиција која што значи движење кон европската цел, тоа е полноправно членство во Европската унија, и која што ќе генерира политики за справување со кризата и политики кои што ќе значат подобар живот на граѓаните. Не можеме да бидеме во коалиција со луѓе кои што ја влечат државата назад, затоа што немаме време веќе за правење чекори назад. Јас ќе повикам тука да имаме висока политичка свест, затоа што секој погрешен чекор ја кошта државата и време, и ресурси, а и нас како граѓани, јас наполнив 31 година и не сакам да поминат уште 31 и повторно да ги зборуваме истите прашања на истите теми да бидат на дневен ред. Тоа значи дека доколку дојде до такво нешто, ЛДП нема да гласа, нема, ќе биде против, како ќе се позиционира? За коалиција? За широко. Треба да ги разговараме работите, да ги дефинираме, да дефинираме што ќе бидат целите на таа коалиција. Каква програма ќе застапува тоа коалиција? Кажав, се што значи движење напред и е добро за граѓаните и државата во тој момент, ЛДП на крајот од денот има и тела и органи на кои што треба донесе да одлуката. Тоа е партија која што долго време постои, искусила и самостојни изборни циклуси и во коалиција, па ќе ја донесе одлуката, но таа сигурно ќе биде исклучиво во интересот на државата и граѓаните кои што ќе важи за тој момент. Рековте дека нема да бидете партија на со популистички идеи која што ќе почива на популизмот, туку со практични и иницијативи и проекти. Што е со правата на ЛГБТ заедницата и докаде е законот за истополови бракови? Тоа е една интересна идеја. Во Европа тоа е неспорно и тоа се поддржува и како такво мора да постои во сите земји кои што стремат на тој пат. Меѓутоа знаете дека кај нас како мало општество со таква матрица може да биде меж со две острици? Па добро. А знам дека либералите, демократите мора да постои либерално. Така, популизмот е секогаш поатрактивен и влече повеќе. Така, секогаш глазови, но конкретните мерки се оние кои што на долг рок даваат одредени резултати и го градат системот. И после ако видиме сите биле дека популисти, да, денес кака сме немале систем, а гледаме дека од популистичките политики па ги видовме анкетите колку е пораснато незадоволството и што се направило. Мене многу ми замеруваат на темата за ЛГБТ. Затоа реков, мало меѓутоа, јас, сме да, и се уште не е разработена тоа. Јас сум растана со семејство кое што секоја различно била прифатена. Не сум имала страв пред моите родители, било што да соопштам. Едноставно да, традиционално семејство, но со либерални вредности. И за мене ЛГБТ не е тема на која што јас сега треба да се пазам дали ќе зборувам, затоа што ќе ми го симне политичкиот рейтинг, како што многу мина се плашат. И мене ми е жал што се уште имаме и луѓе кои што се и во политиката се плашат да се искажат својата сексуална ориентација. Ова не е табу тема по мене. Јас сум либерален човек и млад човек.
треба да ги движиме работите чекор по чекор. Законот за дискриминација се усвои, тука не треба да се застана. Имавме пред нас закон за матична евиденција, кој што беше повлечен и се надам дека ќе се најде на дневен ред. А за истополовите партнерства, зошто да не? Само треба да не се прави од тоа фама да луѓето мислат дека за сметка на некој што ќе му се призна одредено право, бидејќи па и ние не сме никој кој што давам или одземаме некој права. Че човекот има природно право. Јас сум правник по вокација, природно право со кое што се раѓа. А тоа е правото на избор и самоопределување. Не може да му замериме на некој, тоа исто како јас да ви замерувам, зошто вие сте со кафеави очи, требало да бидете со зелени очи. Треба да се комуницира искрено со луѓето што значи истополовото партнерство. Ако вие дадете луѓето да се регистрират, тие живеат секако заедно луѓе. Меѓутоа треба да имате одредени социјални права, треба да имате здравствени права, треба да имате економски права. Зашто ако јас живам со мојот вераник и имам право да наследам од него или утре сопруг, да наследам од него пензија, да наследам социјална нега или да го посетам во болница, зашто не и некој кој што живее со својата сопруга, некоја девојка која живе со својата сопруга, да не може да ги има истите права? На кого му пречи тоа? Загрозува некоја туѓо право? Ако имам право да посетам мојата девојка, загрозувам нечиво друго право? Не загрозувам. И тоа постои. И само ќе изградиме посрекни нации, аз не знам кој се плаши да има посрекни луѓе во државата. Да престанеме да бидеме една држава на хомофобија, на луѓе кои што дискриминираат и постојано имаат нешто да кажат, но ајде малце да гледаме позитивно работите и да повеќе шириме хармонија. Бевте во Украина, меѓу првите, беше тоа приватно, затоа што знам дека имате член од семејството, мислам дека вашиот брат, во Украина, кој што има спортски ангажмани таму. Ја видовте ситуацијата на терен, видовте што значи една таква ситуација и војна. Мојот брат е таму, но не бев приватно. Бев на покана на председателот на Алијансата на либерали и демократи од Европа. И со задоволство прифатив затоа што живееме во еден свет на дезинформација и сакав лично да се уверам што таму се случува. Сликата е тажна. Бев во главниот град, во Киев. Гледате дека може би некој ќе сака да представи дека работите се одвиваат нормално, но е далеко од нормален живот кој го живеат луѓето, но уште повознемирувачки се сликите во регионот на Буча и во Ирпин, каде вие малте не сведочите на некогашен живот во тие градови и гледате каков пустош е оставен сега. Најчесто жртви на војната се жените, така и во случајот со Украина, кои што се секогаш може би најнедолжни за она што го трпат. И затоа секогаш ќе бидам гласна и ќе зборувам против војната. Мене не ме интересира дали конфликтот потекнува од какви причини. Ниту една причина не може да биде оправдана за да се случува воена агресија и некој да го негира територијалниот интегритет или јазичниот идентитет на некоја земја. Моника Зајкова, председателка на ЛДП и пратеничка во Македонскиот парламент, беше гостин во ова наше интервју. Ви благодарам и ви благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам и на вас за можноста. Така, вам почитувани, ви посакувам секое добро.